Светското фудбалско првенство кое што се одржува во Русија мина низ две големи фази. Искристализирани се 8 репрезентации кои се во завршниот сегмент од фудбалскиот мондијал. Дел од големите репрезентации кои имаа фаворитски статус или се очекуваше да претендираат на највисок пласман веќе се надвор од светското фудбалско првенство. За она што мина во осмина финалната фаза, но и за она што не очекува во четвртфиналните дуели, на Екипа ТВ денеска разговараме со Никола Ѓушевски, наш познат поранешен фудбалер со домашна и интернационална кариера. Добар ден и добре дојдовте во Екипа ТВ. Добре. Познати се четвртфиналните двојки на светското фудбалско првенство, голем дел од репрезентациите, како што и веќе споменав, кои имаа статус на фаворити, се надвор од мондијалот. Испаѓањето на која репрезентација ви е најголемо изненадување? Па не знам, некако сведоци сме на тоа дека доста фаворити кои што беа фаворити на светско првенство испадна. Некако потајно очекувавме дека ќе има некој кикс на некоја селекција. Не знаевме точно на која. Некако не можам да одвојам посебно некоја репрезентација. Сигурно дека тука Аргентина како една репрезентација која што е изненадување, меѓутоа искрено за мене не е толку изненадување Аргентина, што испадна бидејќи години наназад Аргентина некако со такви индивидуалци нема направено еден тим. Аргентина секако висеше во групната фаза, а потоа можеше да оди и на Франција и тука веќе. Да, така да од тој аспект Аргентина како големо фудбалско име е изненадување, но за добрите познавачи на фудбалот можеби не е толку изненадување. Бидејќи фудбалот е тимска игра, некако тој што ја прати Аргентина добро знае дека Аргентина и тешко и се квалификуваше, не игра баш идеално, се бара правиот состав, склоп на тактика, која е најдобра, која не е, многу добри јачи не играат, некако како тим немаат некоја хармонија заедно и мислам дека со оглед на тоа Аргентина можеби не е некој изненадување. Ете, јас би го истакнал испаѓањето на Португалија како некое изненадување, бидејќи играа доста добро почнаа. Португалија е европски шампион и некако наговестија дека повторно можеби ќе стигнат минимум до тоа полуфинале, но светското првенство е многу специфично заради тоа што се играат само 3 надпревари. Знаете, не се 5-6 надпревари кога имаш ти право на 1-2 грешки. Кај Шпанија сите знаеме селекторот самата промена атмосферата внатре влијаеше, можеби не беше приметливо толку, но сигурно подсвесно влијае тоа. Мислам дека мој впечаток е дека малци тој фудбал на тики така на шпански тип на фудбал веќе е при крај. Мислам дека треба да малце да се смени нешто, бидејќи тој фудбал е малци досаден, фудбал кој што досаден и за гледање, фудбал на кој што веќе селекциите прават контратактика со едно ненормално дефанзивно брање на цел тим и веќе тешко е на Шпанија со такви врховски играчи, тешко постигнува гол и со такви техничари и со све, мислам дека со една промена кај нив можеби малце треба да се смени стилот на игра. Да се насочиме кон она што не очекува на светското првенство, а тоа се четвртфиналните дуели. Ја споменавме суровоста на нокаут фазата, затоа што доаѓаш таму и може да ти се случи за еден надпревар да заврши за тебе светското првенство. Меѓутоа нема ни многу голема правда се чини околу целиот систем и формирањето на двојките со оглед дека на ова светско првенство особено очигледно е тоа дека во едната половина од косторот или од жребката е многу потешко. Добро се разбира, тоа го носат и резултатите, меѓутоа во другата половина изгледа далеку полесно. Па така, например, Уругвај, Франција и Бразил, Белгија се двојките од едната половина на четвртфиналето, кои би вкрстувале меѓу себе во полуфиналето, а од друга страна овде имаме Русија, Хрватска и Шведска, Англија, пак е другата половина, овдека изгледа дека на Хрватска е некако многу олеснет патот до полуфинален пласман. Така изгледа, да, Хрватска како да има најсилен противник, но не мора така да биде. Едноставно, пак е повторно дека системот на светско првенство е таков кај што секој надпревар треба да го играш како да е финале на светско првенство. Едноставно нема шанси да се опуштиш на еден надпревар. Се игра само еден меч, сите екипи се бранат многу добро, сите екипи се спремни и акцент можеби се става и на некаков гол од прекид игра, бидејќи Русија како да бара да постигне гол против Хрватска. Бидејќи претпоставуваме се дека Хрватска е таа која што ќе напаѓа и која што ќе има контрола на топка. Русите мора добро да се бранат.
И сигурно дека и тоа е дел од тактика. И тоа е дел да се одбраниш добро, да бараш шанса од корнер, да бараш шанса од слободен удар, да бараш таков гол. Но, како што кажавте, нема правила. Може би да имаш по-лесна група, да кажем, тешко четвртфинале или пообратно. Некако како до сега стојат работиве, Хрватска некако го има патот кон полуфинале, па и до финале би рекол, бидејќи нити Англија за мене не игра добар фудбал. Да се навратиме на поединечната анализа на четвртфиналните дуели, она што го носи во видниот ден од четвртфиналната фаза се големите дерби песминки Уругвај Франција и особено Бразил Белгија, мекој надпревар кој би можел да биде повеќе за полуфинале. Што очекувате од дуелот Уругвај Франција, а посебно за Бразил Белгија? Уругвај Франција очекувам еден тврд надпревар со малце голови, бидејќи Уругвај мислам дека покрај тоа што има два екстра класа напаѓачи, има и многу добра одбрана. Два штопери кои што играат во Атлетико Мадрид, задни везен играч кој што од Самдорија, мислам дека сега Тореира, кој што е одличен играч, во еден одличен прогрес, за нас малце познат. Што го краси Уругвај, го краси многу борба и многу компактност во фаза на одбрана. Двата шпица, видите, се враќаат скоро до своја половина. Многу трчат, многу се борат, дефанзивно се многу компактни и тоа е некако до сега тајната на нивниот успех. Франција има една стабилна репрезентација, една стабилна игра, која што не е ништо посебно, не е ни слабо. Големо искуство играчи кои шират у јаки лиги, мир во себе, некоја класа со мир споено заедно и тоа некако им дава резултати. Килиан Мбапе е еден од најдобри играчи, можеби не само млади, него и суперзвезда на светско првенство, дефинитивно. Па да, и некако покажува екстра класа, играч кој ше најопасен. И лично јас очекувам еден надпревар со малце голови, тврд надпревар, да не кажам надпревар на пенали. Што се однесува до Бразил, Белгија, иако Белгија располага со одлични играчи, мислам дека Белгија е ранлива. Играњето на таков тип на фудбал 3-4-3, кај што скоро секој надпревар Белгија еве и со Јапонија прими 2 гола. Играта со оглед на фудбалерите што ги има не е на најдобро ниво, меѓутоа тоа не мора да значи. Каде е ранливоста на Белгија? Ранливоста е во одбраната, така? Да. Ранливоста е во 3 високи штопери спори, кои што брзи играчи напред, како што беше Јапан, ќе им направат проблем. Доаѓа ли Бразил сега конечно во онаа фаза која му е потребна? Бразил за мене исто така. Мислите дека не може да се стигне, да стигне овој Бразил до таму? Може. Ја мислам дека Бразил останува еден од главните фаворити. Ја би сакал финале Бразил-Хрватска, ако ме прашате. Изгледа сите би сакале. Па сите некако би сакале. Бразил, некако дека сите имаат преголемо очекување од Бразил и некако се е впечатокот дека не е тоа. Тоа е многу поголем на оваа репрезентација. Бразил има квалитети да стигне, има искуство, има све за да стигне до тоа финале, но пак ќе повторам, фудбал е Белгија нема да игра како против Јапан. Белгија ќе игра дефанзивно против Бразил. Преку контрнапади се опасни Хазар, Де Бруйне, така да полесно е за Белгија да игра против Бразил, него ли против некоја слаба селекција. Ја споменавте вие веќе Русија, Хрватска. Хрватите изгледаат како сериозни фаворити во овој дуел. Може ли Русија да направи некаков спектакл би било тоа? Тоа би било спектакл, зашто да не може? Хрватска одигра 3 фантастични надпревари во својата група, некако малце послаб надпревар одигра во 8 на финалето, но Русија е домаќин, има големо самопоуздање сега, некако се послободни психолошки дека и да изгубат, ова е еден огромен успех за нив, и тоа е нивната предност во овој надпревар. Од друга страна Хрватска е еден огромен фаворит кој што некако сите очекува дека тоа ќе биде лесно. И тука е можеби тоа за нив пак хендикеп во таа подсвест. А хрватите не дојдоа како во редот први претенденти за успех на овој светско првенство, меѓутоа се склопуваат работите, секако и тие си одиграа што... Да, не дојдоа, меѓутоа со своите игри се наметна. Во групата веќе, знаете како сите аналитичари гледаат и сите зборат дека Хрватска стварно може би одигра најдобар фудбал, ако
ако не земеме во обзир резултатот, него само земеме како се игра. Хрватска одигра добар фудбал во групи, може би освен на финалето малце послабо, но иако на почетокот не ја бројувме во тие главни селекции од типот на Бразил, Аргентина, Шпанија и така натаму, сепак некако како да позаборавивме дека Хрватска има екстра класа фудбалери. Ловрен, Ливерпул, Модрич, Ковачич, Ракитич, Манджукич. Во најголемите европски клубови. Во најголемите европски не само тоа, туку моментот на нивно созревање е сега. Мислам дека ова е шанса. И нивната функција во клубовите која имаме, баш така. Нивното созревање, Модрич како што игра сега, никогаш не играл пред тоа сега. Од сегаш бил екстра класа, но нивното созревање фудбалски, интелектуално, психолошки од секој аспект е сега. И мислам дека сега е моментот Хрватска да направи еден огромен успех. Нормално, со малце среќа. Мислам дека доколку сега тоа не се постигне, наредни 4 години ќе бидат играчи постари, уште нови 4 години и нема да е тоа. Мислам дека сега е шпицот на нивната форма и затоа очекувам Хрватска да стигне далеко. На крај го оставивме најнеатрактивниот, можеби, четвртфинален дуел, дефинитивно и тоа е така. Репрезентациите на Шведска и на Англија. Како ви изгледа Шведска? Има одредена константност, не може би без атрактивност. Да. Меѓутоа се стигнува до четвртфинале. Сепак тоа носи резултат. За Англија можеби не треба многу да се зборува, тие се спектакл сам по себе, затоа што едноставно таму од каде што ги испраќаат имаат преголеми желби и очекувања, меѓутоа англичаните немаат капацитет за тоа. И Шведска не игра некој атрактивен фудбал. Шведска е позната по таков тип на фудбал. 4-4-2, тоа го играат години и години наназад, кај што двата шпица се враќаат многу во фаза на одбрана, многу се компактни, високи, релативно високи, добро физички подготвени играчи. Тоа е нивниот стил на игра, долги години. Нивниот менталитет е таков да, скоро да кажам, германски менталитет кој што ги краси. Дисциплина. Да, и тука во една таква игра нема креативност, тачно, но сепак има резултат. И од тој аспект дури можам да кажам дека би ги ставили во една мала предност на овој напредок. За разлика од Англија која што не игра баш најдобро, некако во една тешка игра извојува победи. Не е тоа нема некоја стабилност. Разлика нешто мале ракун пенали. Па да, е тоа нормално треба и стрека, меѓутоа Англија не е толку опасна. Мислам дека исто така ќе биде тврд натпревар со малце голови. Фудбалски можеби изненадувачки не би дала предност на Шведска. Вие споменавте дека би посакувале финалето да биде меѓу Хрватска и Бразил, меѓутоа може ли една фудбалска и стручна проценка да донесе до таков заклучок на крајот? Па нема тука многу стручност, бидејќи многу е тешко да се предвиди. Стручноста е една, некако ни нас сите полесно отпосле да анализираме како било, некако пред време многу тешко да се предвиди. Едноставно сите играат фудбал, сите се добри, неслучајно се овде минале до сега многу тешки утакмици и многу е тешко, не мора да значи дека квалитетот ќе победи на овој шампионат. Може и стрека, може и фактор, не знам, компактност, мотивација, свежина, исто така е многу важно факторот свежина, веќе бидејќи за многу брзо време се играат сите тие надпревари, картони, црвени, два жолти, паузи, повреди, сето тоа има фактор на влијание, така да не би рекол дека стручноста ќе каже дека тој ќе биде шампион, едноставно секој може да биде од сите овие селекции.